Она што во овој момент е значајно за нас е дека постапуваме по предметите каде што има изборни нерегуларности. Точно против кои лица за нас е ирелевантно, пошто според нашата, она што е наше начело на постапување, она што е наша мисија, е дека сите граѓани се еднакви пред уставот и законите и без оглед кој да е тангиран во тие постапки, секако стоиме за тоа дека никој не може да биде над законот и секој треба да одговара во рамките на своите дејствија. Се работи за предистражни постапки, само да довршам, се работи за предистражни постапки кои што се тајни и сите податоци во овој момент во интерес на тие постапки би ги изоставиле до некоја наредна фаза кога секако ќе можеме да соопштиме и подробни детали. Дали тоа значи дека случајот со лични карти ќе биде преземен можеби во овој корпус, само да се надоврзам на ова прашање? Вака, зборувате за случајот кој што Фокус го имаше објавено? Пред две недели. Така, овој случај моментално не е доставен, значи тој предмет не е доставен во ова обвинителство, меѓутоа нашите сознанија одат до таму да постојат основи на сомнение дека и тој предмет е поврзан со незаконски следените комуникации, како предмет кој што ги таргетира изборните нерегуларности, во наредниве денови ќе биде побаран и тој предмет, пошто ќе се произнесеме и формално за стварната надлежност врз тој предмет.